По повод 17 мај, Меѓународниот ден против хомофобијата, бифобијата и трансфобијата, ЛГБТИ јадрото од Струмица организираше ЛГБТИ пикник под слоганот „Љубовта е посилна од омразата. Стоп за хомофобијата, бифобијата и трансфобијата“. 17 мај е создаден во 2004 година за да го привлече вниманието на креаторите, политиките, креаторите на јавното социјалното движење, јавноста и медиумите, социјалното движење, дискриминацијата, искусена од ЛГБТ луѓето од меѓународно ниво. Датумот 17 беше избран за да се кулминира одлуката од Светската здравствена организација, која во 1900 година одлучи да ја отстрани хомосексуалноста од листата на сексуални болести. Меѓународниот ден е признат од многу држави, меѓународни институции, како што е Европскиот парламент и од многобројните локални власти. Нашата цел како неформално ЛГБТИ јадро е да пружиме безбеден простор за ЛГБТИ луѓето од Струмица и регионот, каде без закани од насилство ќе можат ЛГБТИ луѓето да се дружат. Кажи ми само име и презиме, как да те потпишеме? Никола Велков.